Синоќа во галеријата Култ во Гостивар беше отворена заедничка изложба на ликовните уметници Авни и Лумбард Белули од Косово. Пред гостиварската публика, авторите, кои се татко и син, се претставија со триесетина дела под наслов „Две генерации“. Таткото Авни презентираше 15-тина дела работени во техника туш, додека од помладиот автор беа изложени слики работени во масло на платно. Иако се во блиско сродство, двајцата имаат различен сензибилитет и инспирација. Кај постариот доминираат животните како коњот, бикот, кои се симболи на силата и борбата. Кај помладиот инспирацијата лежи во реалноста и тој се занимава со теми што го опкружуваат, како пејсажи и портрети на познати уметници, беше речено на отворањето на изложбата. Авни Белули, скулптор по вокација, работи како директор во Средното уметничко училиште во Гнилане, додека Лумбард е студент. Изложбата „Две генерации“ финансиски е поддржана од Министерството за култура, млади и спорт на Косово. Гостиварци делата на Белули во галеријата Култ може да ги видат во следните десетина дена.